Со асфалтирање на улиците Пиринска и Ѓорче Петров, Кочани го започна проектот на годината, кој опфаќа асфалтирање на 10 клучни улици во градот. Со овој проект, значи, се предвидува асфалтирање на околу 3800 метра улици во градот Кочани, така да ќе бидат асфалтирани уште дополнително 2 до 3 улици, зависно од средства кои ќе бидат останати од овој проект. Исто така на овие улици ќе бидат поставени атмосферски канализации, негде во должина околу 3120 метра. Изведувачите имаат рок од 9 месеци за да постават асфалт на сите предвидени улици. Очекуваме дека со денешното формално поставување на камен темелник на оваа улица, на улицата Пиринска, ќе отпочнат работите успешно и дека за наредните 9 месеци ќе биде завршена задачата од страна на изведувачот и дека и предвреме, како што има најави, ќе успеат да ги завршат работите. Ова е почеток на крајот на проблемите на жителите од овие улици. После 30 години редно беше какви куќи има. И кој е дошел, вика, сварно, убаво место, ама улиците, а каде живеете? За асфалтирање на улиците Кочани кај Светската банка се задолжи 1 милион евра.